Се уште не се знае кој ќе биде начело на техничката влада. Тоа ќе биде познато на крајот на декември, рече премиерот Заев денеска во Бунарџик. За Заев важно е да не се закочат веќе почнатите процеси по 3 јануари, додека има 2 месеца и 8 дена за да се избере техничкиот премиер, а тој во кампањата ќе биде кандидат за оваа позиција. Крајот на декември ќе ја донесеме одлука. Апсолутно сме целосно растеретени. Јас сум радосен што на 3 ќе се посветам на партија. Ама ќе се посетам да се понудам уште еднаш на граѓаните. Јас барам нов, чист, цел мандат, за да продолжиме со таквите политики. Јас ќе ја водам кампањата, јас ќе видам кандидат за премиер. Секако тоа треба да го одлучат органите, телата и на СДСМ и на коалицијата, но јас сум кандидат за таа работа. Коментирајќи ја во редната резолуција на Европскиот парламент, со која повторно ќе побара отворање на преговорите за членство со Европската унија за Македонија и Албанија, а е најавена да се најде на дневен ред на пленарната седница во Страсбур, Заев вели дека секако е од помош за да го ублажи разочарувањето од, како што рече, историската грешка што ја направи Европската унија кон нашата земја. Нешто кое што на некој начин е мал лек за горчината во нашите души, на сите граѓани кои што не затекна. Јас верувам дека и самата дискусија на земите членки на Европската унија и текако позитивно ќе влија да ги променат ваквите сегашни неприкладни стојалишта за нас. Во однос на ставот на поранешниот грчки вице-премиер Евангелос Венизелос, дека реализацијата на преспанскиот договор е врзана со интеграцијата на Македонија во ЕУ и дека внатрешната употреба на името, односно Ерга Омнес, зависи од тоа дали земјата ќе започне преговори со Европската унија, Заев вели дека продолжува реализацијата на преспанскиот договор, а тоа значи дека договорот помеѓу двете земји носи соработка, а преку поглавијата се реализира и затоа тука е и гарантот на ЕУ.